Министерството за здравство е еден од најважните ресори во владата на Република Македонија и во моментот кога беше понудено при концепирањето на оваа влада беше дадена и заради кандидатот. Многу е важно со кои личности самите партии предлагаат. Тогаш беше за господинот Арбен Теравари. И затоа сега не можевме буквално да правиме паралели од ваков тип и остана ова место да биде под Социјалдемократскиот сојуз. Ние го понудивме местото под председател за реформи, имајќи во предвид дека навистина е млада партија која што ќе сака да се докажува, водат сериозни институции, повеќе од 20, само на централно ниво. Верувавме дека тоа може да биде прифатливо за нив. Така да, тие се одлуките. Јас се надевам дека ако нивната одлука да останат во влада, тоа значи прифаќање на подпредседател на владата на Република Македонија за реформи. Ми е драго што заврши конгрес на нашиот политички опонент. Секако тоа треба да представи и перспективи за државата. Стабилна политичка партија како ВМРО, како СДСМ, значат и стабилност за Република Македонија. Јас очекувам конструктивен процес во парламентот на Република Македонија, секако и критичен осврт од страна на опозицијата. Можам само да му посакам среќа на новиот председател на ВМРО ДПМНЕ и заедно сите да му мислиме за Република Македонија.